повеќе пати доаѓа во забуна од страна на граѓаните на Република Македонија, дали само снимките представуваат доказ од тие преднети. Не, напротив. Тие се само индиција за која се е почната предистражна постапка, врз основа на кои индиции се побарани материјални докази и се сослушани повеќе сведоци. Така да, покрај снимките кои се дел од доказите, најголем дел се материјалните докази и сведоците кои ќе сведочат во нашите предмети. За сега, во овој период, како ќе изразам и благодарност за донесување на Законот за заштитени сведоци, во кој, како јас, како Единка, веќе сум вклучена во системот за да можам да ги заштитам лицата кои ќе се јават како загрозени и заштитени сведоци во специјалното јавно обвинителство, зашто ќе има и соодветна процедура. Иако една од карактеристиките на петтиот извештаен период е присуството на јавните обвинители на закажаните рочишта, во идниот период изразувам уверување дека судот поинтензивно ќе ги закажува рочиштата по поднесените одобрени обвиненија, со што мене како јавен обвинител за гонење на кривични дела во ова обвинителство ќе не овозможи во соодветни судски постапки да го докажеме, да ги докажеме кривичните дела кои им се стават на товар на обвинетите со поднесените обвиненија.